Ајде, професоре, да фаќаме патот. До сега три пати во Велес отидовме. Стално бил дарежлив. Ајде да видиме четвртиот пат дали ќе се вратиме со кутриње во гепек. Велес, кој носи име на богот на сточарите, има околина во областа на Чашка која е многу густо населена со бачила, кои во зимскиот период се спуштаат покрај Бабуна, а летно време одат горе на планините. Па еве го, сега е средина на април, уште месец и половина имаме да направиме уште една мисија. И толку ќе биде. Следните мисии во потрага по каравани ќе ги бараме горе на Бистра, на Корап, на Шарпланина, Караџица. Еве го и третиот член на експедицијата, Владче Симоновски. Огладнал во меѓувреме. Отвори му позади. Ајде, добро утро, Владче. Добро утро. Добро утро. Се успа? Не. А? Ќе ви кажам. Ајде, Владе. Не, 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 не. Што ве прашам, значи, ја. Не, не, ние правиме раса црни карамани. Во Скопје познато е, више правиме на големо, веќе се прави расата повеќе години. И сега ни требаат кучиња за нова крв, за да не се створи инцест. Да, бе, да. Разбираш? Па кутриња мали зимаме и така ни ги даваат луѓето, за да можеме да ја направиме расата како што треба, со повеќе крвни линии. Ете, тоа го правиме ние, како една мисија. Добро утро. Добро утро. Како сте? Добро, како сте? Ај, здраво живо. Здраво живо. Добро утро. Добро утро, како сте? Добро. Здраво. Добри сме. Караманон добар ли е? Па добре, Караман. Има ли кутриња од него? Не, од него, овде нема. Нема, а? Не. Да го сликаме од блиску. Тој е ваш, тој стар, тој останат караман. Да. Порано имаше ли карамани повеќе? Црни. Па има ли, да? Со четири очи имаше ли? Да. А? Сега така не. Нема такви веќе, а? А како бил караманот? Добар бил вака за борба, за волци, за тие работи? Да. Добар, а? Вие од дете со овци се занимавате? Од дете, ја. Од кое село? Од кај си? Од Гостивар. Кое село? Калиште. Калиште? Да. А ова е Поменово? Остатоци се куќиве од селото Поменово? Што? Ова село. Поменово е? Долно Поменово, горно е таму. А, таму горе. Таму има куќи? Нема, тоа е Исто е распаднато. Тоа као овде. А кажете ми, овие спомна колегиве твои, погоре има уште едно трло од лева страна, имало караман таму. По тој пат таму. Степанци таму. Во Степанци има? По патот, ама карамани нема. Овие кажа еден има, да рече. Ќе појдеме, за шо ме толку. Оди де, да. Нема, по патот право, кај тргот оди. Така, така. Ајде го снимиме сега Караманов од блиску и да фаќаме патот. Караман, колку е стар тој што лежи таму? Не знам баш ташко. 3-4 години треба да има. Ајде, мајка му на овој караман од Тајмиште, ама пред тоа дали си имал караман? Имаме една голем. Помалку, исто вака е. Аха. Малку се гледа ко сив. Ама црн. Црн, а? Голем беше, убаво беше тоа, голем. Ваму Гостивар ко сте ги чувале? Или? Ние сме, не, не, ова ми земавме од кучка испадна таа. Да, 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 од Тајмиште него. Тој големиот, збориме, пред тоа. А од Црвени брегови ги земавме. Од Црвени брегови, да. Караманот, а? Добар ли беше за стока, идеше ли, се двоеше ли од стадо? Да, имали пет, четири браќа били, тие големи били. И сите од едно кучило, едноронци, а? Да, една кучка. Аха. И при оѓење нема тука на стадото. Многу јаки. Што? Мечка, волк, рис. Имаме таму горе. Бевме порано по призем. Аха. И удрила мечка на трлото, да нападнале овие, си гледал нешто такво? Ама ноќта, не преку. Ноќ. Добро е ноќ, ама се слуша тоа кога, да, кога ќе дојде мечка. Да. И да ви зимало овца или тешко, покрај тие што ви биле четири-пет браќа? Некој пат земале, некој пат, зашто голема мечка, со мали. Така. Со мали се. Со мали. А, тоа опасно е ако е со мали. Мора да ги нахрани мечиња, да. Е, па да. Да, да. А со четири очи имаше ли карамани порано? Со шарки тука жолти. На очите. Имаше. Така ги викаа, со четири очи? Да. Нешто за нив кажуваа ли порано луѓето? Да може да види вампир, самовили. Ти старите како може, старите како речеме. Старите кажуваа така за тоа? Да, да. Од кое село си? Од Калиште. Калиште? Да. Таму во Калиште збореа старите за, да, да, караманите со четири очи, а? Тој вампирот може да го види за таа. Го дава тие. Го дават? Вампирот го дават? Да. Го дава тие. Така кажуваа стари, да, а? Со тие го гледат и се речете, ко жуте има таа очите. Над очите. Да. Две дамки. Да. И ова има. Не. Има, ама послабо, ова е малку му се изгубиле. Има. А, малиот, да, да, да. Е, вакви има очите. Како може да гледате вака со тие? Па така викаат, дека може да видат. Сме слушале ние, кажуваат стари луѓе. Ама еве, затоа и те прашав, и ти дали се сеќаваш, дали зборувале? Е, имаше мој, исто мој од село имаше такви, што речете ви, по четири очи. Карамани. Да. Имаше карамани. Сега нема, сега во село. Батален. Да, да, е вака по некој останато. Да. Ама многу е убав. Ова не е за четири очи. Не, ама Ама мајка беше вака. Ама е убаво куче. Караман. Еве како треба да изгледа еден караман. Да, вони. Како е ставот на задните нозе на опашот. А мајка му рече од Тајмиште, Да, да. од сточар некој. Да, да, приватно, вашите беше. Му даде едно јагне. Македонци биле тие у Тајмиште, да, Прлата. Да, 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 да. Така. Караманка, исто као него. Да. Добро утро. Како иде работа? Добро. Еве сирењето како се. Ајде да не рекламираме некои фирми. Пери, тоа ти екипа стриктно од Скопје. Зашто? Дојдени за кучиња. Карамани да бараме, да сликаме. Видоа и мало и дошле и јавиле, ето, не знам. Ама само еден горе најдовме. Горното трло. Долу? Па ту ти. Поманово. Да, во Поманово. Ама. Кој имаш ти? Субвенција има за кучиња. Има, има и субвенции за нив. Ако се карамани ќе има, ако не, ништо. Не шарпаници, да? Не шарпаници. Такви има многу. Сте имале ли порано некој чувал од вас караман? Вие? Да. Каде? Маздрач. На Маздрач, а? А, на Шара таму. Таа караула беше казнена експедиција во Тетово, кога бевме војници. Кој не слуша Маздрач? Татко ми чуваше. Карамани, а? Се црни. Има уште останато од тој сој? Ретко. А во селово чува некој стока во Маздрача уште или? Не, не. Не е Маздрача село. Не, тоа е караулата само и Маздрача е пасиште некој. Скоро у тромеѓа. Во Попови одма права. Така, сум го слушал ја во касарната, само го споминале. Во која касарна беше? Во Тетово. Ајде! Во Ѓурѓевиште горе. А? Во Ѓурѓевиште горе. Во Ѓурѓевиште има карамани? Караула има. Што има карамани? А? Во тоа караула, ама не тоа. Ред. Какви беа, вака се сеќавате ли, како изгледаа караманите порано? Опашот како го носеа, главата, волната, бојата? Со четири очи. Со четири, за нив кажуваа ли нешто порано стариве? Да, бе, да. Што можеле да видат тие? Тие ги викаше четворок. Четири очи, четворок. Вампира, вампири, како го вика? Вампири, да. Стварно кој бе? Дека може и да ги уништи, да ги види и да ги уништи вампир. Еј, значи и во Маздрача така кажувале. Добро, ајде да не ви пречиме. Поздрав, се гледаме. Нема, па сега јас. Не, бе, те лаже, за нас, вака, за документација си правиме. Си документација за клубот. А тој четириок беше, со четириок? Да, да, и имаше бело лице, ова, знаеш. Како овој на сликата, како моја. Да. А што, нема шанси, бе, караман мечка да бутне. Тоа или мече младо било. Тоа е раца на мечка, црна. И мечка со мечка не се плаши. Океј. Исто како мечка боја има. На кафен, темно кафен беше, а? Црно, оригинал, црно, мечка со караман, а? Не, со бело чело има мечка, црна длан. Исто како куче. Ета. И нема страх од мечка. А добро, сам ја бутнал или мечката? Две-три. Две-три. Исто и тие карамани, а? Црни, црни. Црни, а? Се црни, не чувавме. За маздрачот збориш, кај што преска што зборевме, кога мозаа овци? Да, да. Таму чуваме, ние овци чуваме, да. Прво, зимно време у Мелница, Велешко, летно време Маздрач. Така, така, така. Ама тие кучиња не има. И како го изгубивте сојот? Па, продава и овците, и немаш ни овци, ни кучиња. Со се овците и кучињата отишле. Кај ги продававте? Или одамна? Па, нешто овде Велес не се гостувал. Така. Штета. А сега кај пријателов, овој пријател е Ќе го прашаме сега на телефон. Ние планиравме, ние слушнавме дека таму во тоа село имало некој со карамани. Се мислеме кога идеме навака, дали прво таму да свратиме или навака, ај викаме вамо сигурно знаеме карамани има. И тука па за нас. Ќе испрашаме сега ако има. Штом имаш број? Број. И дали на план не ги враќаат, зашто сега ако ги пуштат на мозе, Не, на, а? Не ги враќаат, не. Не? Е, па ќе треба да убрзаме, да ги стигнеме ако има. Баш ќе го прашаме. Да. Друго нешто за карамани, тие со четири очи, викаш, можеле вампири да. Така викаше татко. Така викат дека вампирот го гледал ноќи. Колку е стварно, кој знае сега, знаеш, луѓето сега не веруваат на ништо. На ништо, да, да. Ама останало тоа. Еве со четири очи. Дај, караман. Колку е старо, бе? 2 години. Ајде, караман. Ајде. Ај, стани го да. Ајде.